Тошо Антов стана првиот лиценциран планинарски водич од Кочани. Антов од 23 до 28 мај учествуваше на Републичката обука за планинарски водичи од А1 категорија, која се одржа на Попова Шапка. На обуката учествуваат 29 планинари од повеќе различни клубови од Македонија и Косово. Обуката ја водеа инструктори од повеќе бранши, како прва помош и спасување во планина, метеорологија, топографска ориентација, алпинистички вештини во качување и спуштање повредени во планина и психологија. Тошо Антов е познат како еден од најдобрите планинари на Истокот, кој годишно води планинари на над 100 искачувања на планините во Македонија, Бугарија и Грција. Минатата година стана вториот Кочанец кој го искачи Елбрус во Русија, а годинава треба да се искачи на повеќе врвови во Франција и Италија, меѓу кои и Мон Блан. Во Македонија за спасување во планина се обучуваат планинарските водичи, додека за споредба во Бугарија постои посебна единица за спасување наречена Горска служба, која располага со најсовремена техника и стручни екипи за спасување.